Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги објави двата дополнителни јавни огласи со кои за земјоделците на располагање им се ставаат дополнителни 3769 хектари земјоделско земјиште со површина над 3 хектари. Првиот јавен оглас опфаќа 529 хектари земјоделско земјиште над 3 хектари распределени во 10 региони низ државата. Намената за земјиштето кое се дава под закуп за првиот јавен оглас е одгледување на земјоделски култури за производство на сточна храна за период до 15 години. Право на учество на овој јавен оглас имаат домашни физички и правни лица и странски правни лица. Минималната површина на земјоделското земјиште во државна сопственост, која може да се даде под закуп на еден учесник, изнесува 3 хектари, доколку понудувачот достави потврда од овластена ветеринарна станица за располагање со најмалку 5 грла говеда или копитари. Максимална површина на која за овој јавен оглас еден учесник може да аплицира изнесува 20 хектари. Вкупната површина на земјоделско земјиште кое се дава под закуп со вториот јавен оглас е 3240 хектари, распределени во 22 региони низ државата, меѓу кои и Куманово. Предвидената намена на овој оглас е за подигнување на долгогодишни насади и оранжерии за период до 30 години, подигање на долгогодишни насади со лешник за период до 70 години, подигање на маслинарници за период до 50 години, поставување на пчелни семејства за период до 15 години, ливади за период до 15 години, одгледување на брзо растички дрвја на земјоделско земјиште кое се наоѓа на надморска висина над 700 метри за период до 30 години, рибници до 20 години и спортско-рекреативни активности и рурален туризам до 30 години. Право на учество на овој јавен оглас имаат сите домашни физички и правни лица и странски правни лица. Големината на површината која може да се даде под закуп на еден корисник од овој јавен оглас се утврдува врз основа на минимално материјално-техничката опременост и бројот на вработени според бизнис планот на понудувачот. Рокот за поднесување на апликациите е 30 дена од објавувањето на јавниот оглас во службен весник, односно до 21 јули. Постапката за распределба на земјоделското земјиште се врши по пат на електронско јавно надавање. Не оставаме ниту една педа земјоделско земјиште необработено, особено во услови на криза. Активирани се сите капацитети за обезбедување на доволно храна за сите граѓани. Во овој период на криза распишавме 7 јавни огласи, со кои на располагање ставивме дополнителни 13.785 хектари земјоделско земјиште, до и над 3 хектари распределено низ целата територија на државата, со намена за производство на житни култури, подигнување на долгогодишни насади и производство на сточна храна, истакнуваат од Министерството. Заинтересираните земјоделци и земјоделски стопанства можат да аплицираат на овие два јавни огласи за закуп на земјоделско земјиште на 3 хектари за производство на сточна храна и подигнување на долгогодишни насади.